Градоначалникот на општина Гевгелија Иван Франгов вчера во Министерството за регионален развој на Бугарија во Софија го потпиша договорот за реализација на проектот Афирмација на природните и културните вредности во пограничниот регион за подобра видливост и пристап, одобрен од ИПА програмата за прекугранична соработка меѓу Македонија и Бугарија. За реализација на овој проект се доделени вкупно 215.312 евра, од кои 169.692 евра за општина Гевгелија како лидер партнер, а преостанатите средства се наменети за партнерот Агенцијата за економски развој од Банско, Бугарија. Во рамките на одобрениот проект предвидени се повеќе зафати и содржини за уредување на излетиштето Динќут во простор за забава, спорт и рекреација. Со проектот е предвидена изградба и уредување на летно кино, односно изградба на амфитеатар со подвижно пано за летни кинопроекции. Исто така предвиден е и простор за постапување на справи за фитнес и гимнастика, со што се овозможува практикување на вежби во природа. Потоа уредување на детско игралиште со поставување на реквизити и опрема за забава на деца, трамбулина, тобогани, лулашки, вештачка карпа за искачување, како и игралиште за мал фудбал. Покрај детското игралиште и игралиштето за мал фудбал, на Динќут ќе биде уредено уште едно детско игралиште со опрема од природни материјали, куќичка за деца, справа од јажења, лулашки и слично. На Динќут според проектот е предвидена трим патека опремена со реквизити за трчање и вежбање наменети за возрасна група на посетители, изработени целосно од природни материјали. Се разбира и урбана опрема, канделабри, клупи, корпи за отпадоци, информативни табли и чешми. Предвидено е поставување на три летниковци со маси и клупи изработени од природен материјал, вклопени во конфигурацијата на теренот. Постојната техничка просторија на влезот во локалитетот ќе биде реконструирана и ќе служи за чување на опрема и контрола на локалитетот. Со целосната реконструкција и уредување, Гевгелија на Динќут ќе добие ново и модерно катче за забава, спорт и рекреација. Со потпишувањето на договорот за реализација на проектот, всушност почнуваат и активностите за негова имплементација.